Здраво живо, поздрав од ресторан Куманово СПА, емисија број 161. Значи, продолжуваме со овој интересантен серијал, барем според кажување на кумановци, емисија за Куманово, каде што наши познати луѓе сведочив за едно време кое стварно е било квалитетно, убаво и е с многу позитивни работи. Само да најавам дека у нареден период у емисија за Куманово очекуваме уште многу интересантни гости, многу истакнати поединци од наш град. Не ви се каја да откривам имиња, а и за тоа денеска да го најавам нашега и вашега госта, а тоа е господин Зоран Јовановски, или оние како што го знаеме кумановци, дедо. Зоране, здраво живо, како си? Здраво, Маријане, еве, добро, расположен за Некако разговор. мора да кажем нашите гледачи дека овие преговори со тебе беа доста дуготрајни, да не тешки, али еве на крај убедимо те да додеш у емисију, затоа што твоја фамилија, твои корени се многу интересантни, многу познати луѓе потекнуваат од твоја фамилија, па тој ќе го образложиме у нашоја емисија. Али еве на почеток Зоки тебе да те прашам, ми донесемо овдека едну убаву слику, една прекрасна фотографија, многу убаво сликано за твои предци и ќе го покажем ома на наши кумановци. Слика е од 1935 година и пишува позади дел од семејство Черабенски. Да. Тоа е дел од семејство Черабенски што се останале на овој локалитет кој што е сега Черабенској ќоши. Тој се биде околу 6 куќе, а еден дел од семејство Черабенци, кад се проширило, пошто простори бија скучни, не се могале туи да формирав нови семејства, деца раснале, стварале се нови деца. Например, се куќа горе на Илинденску, на ќош с Трст, каде што е Аркадија, книжара, и тој ќошето се биле еден дел од фамилија Черабенци, кој што на мојега прадеду, брат на Јована, Аврам, и он е тамо скучија свој дел од фамилију, исто тако су Черабенски, што они тамо су ga преземале презиме Тасевски по Чукун деду Тасу, кој што ги е исти предак, а овој овдека останало е изворното презиме Чеврбенски, Черабенски, од турцизам, од Чеврме, од... Што тоа значи Черабенски? Ба тоа е... Која е символика на тој презиме? Символика на тој презиме, тоа е некој си турцизам кој што доваѓа од Чеврме. Чеврме тоа е на приколицу на рало, на плук, оној куде што се врти, пошто Така е. мои предци су дошле негде од Липково, овдека, 1700 и некој годину, и тој су почнале куќе да правив, турско време е било, и биле познати по, да кажу, по на изработку на рала, на плугови, на Така е. за ореање, за орачи. Али еве, Зоране, овој прилику, ја ќе прочитам некои сегменти и кратко позади што пише на мој слику. Нова слика стојат од лево на десно Александра, Вела, Ефрем, Цвета, Стојанка, Тања, Мануело, Мица, Нада, па седа доле. Али ти ќе ни ги кажеш кој се одека на слика, еве, на нашите Па еве овако, централна позиција доле што седи е дедо Мане Черабенски. Покажи ги се с прстите. Тоа е овој овдека. Он е туј е најстар и е чичо на дедо ми, а дедо ми е овдека на крај мој дедо, до njega е моја баба, а од овдек ми е пара баба. И после се реди во овие туја братанци, сестрични, братанице и што ја знам. И тој су плюс и има зетовци. Ево дека пишува све Гио, Спасо. Ја ќе замолу камеру, еве овој. Многу го напишено, а скоро 90 години има овој. Еве. Некога сачуваја и напишаја. Тој татко ми га е пишуваја, што е могаја да се сети, затоа што многу касно се он освести дека треба нешто, а веќе бева покојни и дедо Мане како најстар, кој бија чичо на дедо мојега, и мој дедо е бија покојан. Моја пара баба била поколна, иако баба ми е туја била
Снашка не е могала толку изворно да каже тие некои подаци за предци подалеко. Така е. Али Зоки, ми во емисија имamo еден штембил реткост. Ја мислам дека оваков штембил у Европу нема. Еве, ја ќе ја покажу на камеру. 200 години е стар од твојега чукун дедо, Да. кој бие трговац и ударае печати во тоа време за тргови. Еве, Они су биле прекрасна работа. Они су биле трговска фамилија што се бавиле с трговија на жито, житари су ги викале, Така е. и на коже. И тако е, дедо Мане бија на онај дел по коже, а овие моите откуде Јована Тасо су биле по жита. Кај ќе се удари тачно со црта Тасо овдека у негатив, како печати што се правиле. Твој чукун дедо е у турско време работае. Да, тоа е Турско негде време, да. 1800 и некој година. Колку е убава работа овој како се чува традиција и корен на фамилију и се пренаса, еве преку овој штембил доволно кога живее 200 години, чукун унук, овој чукун дедо, па друг дедо, па треќ и еве ви сте го сачувале и овој има непроценлива вредност. Има, тачно. Тоа е, и тој ќе остане у каде мои синови тамо, Да. па после Како се викае чукун дедо? Тасо. Тасо. Тоа не бија Тасо. Тасо, од njega су, они имаја 3 сина. Јована, Аврама и Петруша. Добро. Е сега Јован и Петруш су останале туе у тој Чоробенското ќоше, а Авраме отиша горе на, што кажамо, онај ќош Илинденска и Трст. Каде Аркадио, Да. тој су направија куќа и после оне тој ширија своју фамилију, имаја Значи чукун дедо твој бие трговац, а парадедо што ти бие исто ли они бие трговац? исто. Значи тоа е традиција во вашу фамилија Исто. да трговци да виде. Они су имале чифли купчињу. Добро. У село Овчињу, стар дел што е од мост кај се проде лево. Тамо постои и ден денеска чоробенска куќа, чоробенско мало и тамо су се тој, они имале и магазу, собирале жита, тргувале доле надоле. А дедо Мани он е бие трговац. Дедо Мане исто бија трговац и он Виж е како бија се пренасало од корен и на он корен. е бија трговац и он е посебно работае со кожа. Пошто ипак тој време е имало и многу стока и многу овце, тој се е клало, тој се преработувало и он е тргувае с кожа. Еве следеќа слика, неверојатно све запишано, све педантно евидентирано. На сликата се познати само две лица, девојчиња, Василијана, еве. Ово е су влашки фамилија, пошто моја баба, на татка ми мајка е Влаинка, они су негде околу 20-30 фамилија од Крушево дошли у Куманово после 903 година. И су се населиле на потес покрај уред од Трст улицу па до Кристал. Тој су се биле Колку кажа и мало дека таа фамилија е влашки 30 фамилија. околу 30 фамилија. 2-30 фамилија су биле влашки. И тој се тој дошле, да. И тој су они туја сликани. Интересантно што е за нима. Значи, они кога су дошле туја, одма су успеале да издействуе да направи школу. Имале су школу и су имале и своју цркву у тој потес туја од Трст па према Уред. Тие куќата. Кој школу су го направили? Школу су на влашки език. Аха, туја имало школа на влашки. Да. Во тоа време. Тој време. И цркву су имале некои благовестие или тако нешто. За жал немамо никаква фотографија од тој школу од Па глед на овој тему, Болто и Масевски су пишувале и има ги чланци у оние, како се вика са тие, некои писанија за литературу, за исторiju, корени. корени, добро. И е тој доста обработено, знаев се имиња, знаев се Луѓе до све, танчине, да. до танчине. Веќином су биле занатлие, Шнајдери, кондурџије, казанџије, угостители. Власти су биле понати трговци још, така. Да.
Зоки, кој се овдека на слику, некој да кажеше? Овдека су туи, баба ми е туја и сестраву, тој татко ми пишае, тој се овие две овдека усреде девојки веќе, пошто ово е негде около Први светски рат, Први светски рат сликано. Да, овдека не пишува која година е тачно, али слика е 100 години сигурно. Тоа е. Сега овдека ми имамо убав запис. Ово е Сачуван интересантно. документ, квалитетен. Ово е интересантно. 90-ти години на едно зимување у Бугарија, тој 90-ти години, значи само растурање на Бугарија од еден Растурање на систем Варшавски у друг. договор, да. Наша држава растурање нов систем и они има са по хотели библиотеке. И ја, пошто немаше што да работам, аз љубител сам на читање, у библиотеку у регистар најду едну книгу документи за Македонија. И викам, што може да биде ово? Потражив го тој книгу, дадев ми го. Тоа е книга од Бугарска академија на науке, каде се соберени едно чудо документи и у регистар позади и викам, чекай дали има нешто за Куманова. Кад најду за Куманова чланак. И у тој чланак конкретно се работи за каде е правена стара црква Свети Никола и пишани су црквен одбор кој го е правија. И у тој црквен одбор читам ја Гио Чоровенски. А тај Гио Чоровенски е бија брат на моега чукун деду Тасо. И пишуе ги кои биле тамо стари хора и што ја знам, тој на бугарски е тој пишано. И ја га тој зему и га... Ете, овој податок треба да ги има и архив на Куманова. Овој га има, јас сам га уште на дедо Киро каде бија владика и на Јосифа сам ги фотокопираја преко драгите сам ги даваја тамо, така да они га тој имав како документ. Интересантно пишуе што е било тој тамо на тој место. Добро, не да не деталишемо толку. Што е било на тој место? Нема веќе, слободно кажи, што е било на тој место? Па како била некоја стара црква, па имало и некоја женска школа, па имало туи и гробишта биле, па и како е сето е правено, кои биле, има ги со име и презиме, кои биле у црквен одбор. Да. Сви тие. Тој се запишани. Меѓу други, тој Гио Чоровенски, мој на предак. На твојга чукун дедо брат. Да. Добро. Овдека Јосип Чоровенски, што е овај визит карта? Гледај што е, ова е на значи на дедо ми брат, кој што пошто су биле трговци, ама биле су за тој време с напредни сваќања. Одделив еднога од фамилију и га пратив у Швајцарску Женеву да учи трговачка академија. И он е таму учија трговачка академија и се вратија негде пред Малотурску револуција. Али пошто овој дедо Мане, што го покажамо на слику, он е носител на Илиденску споменицу. Добро. Има негови сеќања кои што кажува дека и Гоце Делчев каде доаѓаја у Куманово, контактираја меѓу друго и с дедо Манете и Мане бие еден од организатори на Илиденско востание у Значи он е бил блиски контакт с Гоце Делчев. Да. Добро, во е убав податок. Сега, значи после утепување на Гоце Делчева и оној расуло што се е десило с востание. Овој боде ги очи Јосиф со своји погледи на Македонија. За своји идеали. Со своји идеали. Да. И према кажување на старите. Значи, дојдев бугарски комите од Софија, тој су Добро. Пренесено е од бабо ми, па она е слушала од њојни тамо, од се крву, од што ја знам там, се поред. И заколјав га пред порту на Чоровенској ќоше. Njega, 908 годину. А визит карта, интересантно е презиме, дали пратиш Чоровенски. Да. И е запишено на кирилично. На кирилично. На македонски. Така е. Иначе, он е бија многу
напредан, писмен, школован у Женеву за трговија, пошто цела фамилија туја што биле практично 6 фамилија су биле од оно изворно Чоробенско и како се раснале децата кои се се А колку, да кажу, колку години, колку века фамилија Чоробенски фигурира на овие простори? па од овдека отприлike од негде од 1700 годину Значи, скоро 4 века. отприлike. Да. Отприлike. Тоа е тој. Сега, Зоки, овој треба да се покаже дел од семејство Чоробенци и у 920... Сега, значи, овога Јосифа, покажување, дојде в бугарски комите од Софија и ga закољав пред порту на Чоробенској ќоше, затоа што бија повржан с Гоце Делчева. Тој се дешава, Гоце Делчева 903-904 га Така е. утепуе ВМРО, се растура буквално, подпада под влијание на бугарштиното и И фактички они му се осветујав на njega. они смета ги некој си, еве го, ово е визит карта Да, од njega. Јосиф. Покажи, интересантно е да се види визит карта. Покажава на камера. Ова е визит карта, значи он е 908 Осмо. годину заколјан пред у Млотурску револуција каде е била, он е заколјан Од бугари. Дошле су бугарски комити и су го заклале пред портен на Чорбенској ќоше сега постојаќе. Да. Интересантно е презиме. Дали ga видева добро како Да, е? да, видева го Черводенски. Червобенски на ски, неверојатно нешто. Черводенски, да. А оваа визит карта е штампана у Женево. Он е учија Трговачку академијата и Јосиф у Женеву, пошто фамилија била су трговци и су одредиле еднога Кој ќе наследи тоа кој све? ќе го води, Да. ќе го гура работу и су ga пратиле у Женеву и таму су оваа визит карта е таму штампана, он ги е од таму до неја. Каде мене останава 3, јас су Да. ги поделија. Сега Зоки дека дел од семејство на Чоробенци слика и у 920 годину стои Мица, Цвета, Флора, Стојанка. Флора е баба ми. Оваа слика е, значи, 103 години. Да, да. Тој су моја баба и на дедо ми братучетке. Да. Цвета и Мица су братучетке. Еве, ново интересантна фотографија. Ово е господици Тани Черобенској, некоја честитка е овој, не знам што е. Не, тоа е честитка за Божиќ. Добро. Тоа е честитка, а читај како е пишано Чоробенска. Пишеме, Значи на ски е пишана, а е негде околу 20 годину, 23-4. да, еве многу во пишува дека поштовани, честитам вам празник да се проведете у веселом друштву со својим поштованjem и tu има некој подпис. 5 јануар 1922 годину, Кратово. Да. Тоа е на дедо ми сестра. Тај Колку е разумица, али на дедо ми сестра е тој што го е био честитка, удварач. Пратија во е честитку за Божиќ. Ово е за Косто Чоробенски, 4 јуни 21 година. Ово е твој Тој е на бабо ми брат. брат. Тој е еден од основачи на Комунистичку партија у Куманова. Браво. Тоа се стари А ова е слики. слика пред Зебрњак, 41 годину, Маноело и Стојанка, Косто и Флора и 20 другари. Па тоа е на дедо ми сестра и зет. Еве. Ово е пред Зебрњак, пред да го оној сруши таму. Не да сруши, него да го штети. Да. Ово се стварно слики многу убави, многу вредни. Излет на дел од семејство Чоробенски, 30 година, вручја вода, кисела вода. Тоа е обдека куде што ми го снимаме емисију. Да. Прекрасна фотографија на твоју фамилија.
венчавка и у 1918 година Флора и Костадин Тој Черовенски. су моја баба и мој дедо. Еве. На татка ми Преку мајка. овие слики на некој начин се чува корен и традиција на сваку фамилија. А овој е Костадин каде бија, овој е у турско време, така ли? Војник, турско време. Да, у Турско. Тој е Еве. дедо ми туја. Он е у бие? Једрење служија. Идемо даје. Костадин Черобенски, Ване Ковачев и Јанчо Лиевој Ковачев, или времето во Турско. Многу голема традиција има твоја фамилија. Има. Еве исто и овој, семејство Черобенски. Ти ке ни кажеш кој е вдека? А, да, овој су туја, овој е баба ми, а овој су на дедо ми братучетке. На дедо ми сестра, ова е од чичу сестра. Значи, тие тој Чоробенски, што су биле Да. около Цвета, Мица, Вела, тој е дедо ми. Еве га, он е роден 1888, а е починаја 56 година. Да. Еве. Значи, убава работа. Сега, мора да ги покажеме овие слики на наши гледачи, затоа што овој се фотографија кои вредив не само за вашу фамилија, него свак што донесе Општо, слике, општо, тоа е право богатство. Еве го фотографија, Шумадинка, Душка и Деса. Овој, сега ја многу да не разлабуви кои су, што су, али тој е тетка ми Деса, Добро. а овај Шумадинка тој е куќа каде што е сега од Чоробенско ќоше улаз према паркинг. Овамо, овој... Аха. Овој се што е паркинг тој кој е Семерони, тако ли? Добро. И ово е убава слика. Да, тој е на дедо ми некоја сестра. Тој су стари слики. Ово е, опа е 53 годину, некоја музика, некоја веселе. Па собори кад се обишле по... Да. Костадин, Флора, Тој су баба драга и и дедо. Десанка во дворот на старата куќа. Сега овде пишува во дворот на старата куќа. Куде тачно на старата куќа? Па тој е Чоробенско ќоше. Па што... Од прилike куде се тачно да го објаснимо? Се куде што е Сладканица, Зафир, па Карши. Не, него Карши комитет. Карши комитет, добро. Туј од прилike е било. Тоа е тој. Ево вие некои деца. Па тој татко ми с тие братучеди некои негови. И овдека исто цела фамилија. Душко, Да, тоа е Флора, моја парабаба у среде. Парабаба, да. И тие на татка ми туја сестра, брат и дел од фамилија. Значи сега идемо Чукун, дедо, пара дедо и сега доаѓамо поблиско и поблиско до твои, да кажу, поблиски корења. Ово е многу интересантно, видиш, ова Да, тоа ја кажамо, да. визит карта, овој Јосиф Да, тоа ја кажамо. с презиме. Сега, вдека су родители. Кажи ми ташто ти куде си роден, у кој дел на град? Исто тој е Маршал Тито 7, Маршал Тито, да. Чоробенска ќоше. Червенска ќоши. Еве га твој татко, за njega после ќе објаснимо подетајно, Драги Јовановски дедо, сви ga знае во Куманово. Да. Човек кој бија и председник на собрание на град, и у фудбал бија, и бија у рат. Многу утицаен човек, да кажеш. Еве ги на фотографија твоја мајка Да, и твој татко. Како ти се викала мајка? Нада. Нада.
Она куде е работала? Она у Народну банку работеше. Така да, Еве, овој на слику си ти... овој смо ја и сестра ми на споменик. На спомен костурни су тие калчен преси што су биле сек, не знам, не сам био одамна дали су живи, дали постои. Како се вика сестра ти? Билјана. Билјана. Добро. Значи, тоа е, Еве да видиме оваа слика. тоа е од мој свадбу. Мајка ми, татко ми, сестра ми, ја и супруга. Иначе да кажеме дека твоја супруга е била еден извареден педагог, учителка. Јас знам по мене учила ga моје дете и за њума може да кажу само најпофални зборови за учителку Лилета. Тоа е твоја супруга. Тоа е од свадба. Сек мора да те прашам у контекст на мој што го спомнавам учителку, а куде си го запознаети? Ја ли? Да. Ја У од- чаршију ли го запознав, на игранку ли? С мој супруг. Да. Школу сме училе заедно гимназију. Па добро. Значи од туја е почнала љубов. Али љубов е почнала после гимназија. У Скопје на факултет. Тоа е баба ми. Да кажеме дека ти имаш електрофакултет. Електро. Да. Еве го баба ти. Тоа е баба ми с мојега сина постарога Драгана. Овој од 51 годину следеќа слика. Да, тој сам ја. Да. Овој ќе ни кажеш Тој после кога си био во војник. војско. Еве исто и овој 53 година. Да, тој е друштво на татка ми. Кои се били другари на татка ти? Први. Па гледај, он е 27 годин роден, а другари су му биле Рако, Добро. Георгиевски, на Маринка дедо, Добро. после другари су му биле Љупчо Трајковски, Шетко, па после тој е у тој круг негов Војо Стојановски на Бату татко. Добро. На доктора Бату татко. На доктор Бату татко така ли? Не, на Бато... Како ти го објаснам сега? Добро, не е битно. Да. Други другари кои су му биле? Рако е бија туја, Рако, на Маринка дедо. Добро, кажама га njega. Аха. И големо друштво су биле. Меме е бија Да, доктор Душко Меме. Душко Меме. Да. Тако е да, Студена вода. тој су на некој излет туја што су биле кад се ишло своевремено. Да. Ево дека твоја фамилија е исто цела. Да, тој деца едно чудо, малечки и другари на татка ми. Да, мајка ми, татко ми, Еве слике, још увек убави. овој су веќе, тоа е мајка ми со сплетенке доле, Добро. одма изнад њума е Нада Лезева. Кога ти го бачам? Добро. Еве, Да, ова од 50 годину слика. па тој су, еве го на, значи, тетка Нада Зиска, на Да. Миме Зиско и на Тошта, тетка Цанка, Георгиевска, овдека е Нада Лезева, мајка ми, тој усреде со сплетенке, мајка ми, овој не може да види. Тоа су стари слики. Се кажи дека кои се овие на татка ти другари. Стави си ги наочеле слободно. Ако Па ово е Бошко Зис одека, а ово е Војо Вол. На Бату татко и Бошко Зис на Миме Зиску татко. татко е на Тошета Добро. и татко ми. Еве исто овдека. Опа е. Па тој на некој изглед кога су ишле старите. Тој негде на море. Да. А ово е на море. Да.
Ово е фамилија твоја. Не, овој су на татка ми другар, кум, Рако, тетка Санка, јас, сестра ми, мајка ми и еве ги мој Чорако е бија кум на татка ми, а на мене ми е бија кум син му Пеце. Ово е Пеце, ово е Горан, ово е сестра на Пецета, тој сам ја и сестра ми. Тој е негде на море. Еве исто, само пардон, ово е пишуе Платамон 73 година. Да, тој е друштво на татка ми. Тега Жмара, тој не га виш, Мирко Шеме со жене и Данчо и татко ми. Ете, убаво. Значи Ега Жмара, Трајан, па татко ми, Да. па Мирко Шеме, да они кад су биле. И еве во твоја најужа фамилија. Да, тој су баба, дедо. Тој ми е чичо на татка ми братучет од Белград, тај Стринка. Еве исто е вој да ни кажеш ти. Да, то споменик се враќамо горе под подложњак. И еве га татко ти овдека у центар на град 52 година. Да. Кој се овдека на слика? Па тој е татко ми, Покажи се с прст. ово е татко ми, ово е Лјупчо Трајковски, ово е Борче Тирка, а ово е Војо Вол. Да. И тој сам ја доле, Кај си бие малецек. Марешек. И тој на некој излет, они тој. Еве га исто студена вода, како се играле, еве покажи Па. ова е слика убаво. Ово е Бошко Зис, еве га Шорако, татка ми га држи во руки, ово е Лјупчо Трајковски. И позади не може да биде тој Војо, да. На Бату татко. Да. Сега во овој, ја го студирав слику, гледав го дома, не може да одгонетну у кој локал е овој сликано. Ово е хотел Куманова, старо Да. хотел Куманова. Пише 55 година. Да, Хотел Куманово старо кој што саке. да. Да. Али Ово е некоја прослава ли? вајда нова година или нешто, тој су сви. Добро. Да ги кажеме по име. Сега да добро, може да кажеш некога еве, слободно кажи некога. Па еве, тоја, Покажи го с прст. да кажем, ово е Ценко. Тетка Маре. Ово е Олга на Лјупчо Трајковскога. Еве га Шу Лјупчо. Овамо учело еве го тетка Нада Зис, Ставре, професор по математику на Страшкат. Те го жена му, тој тетка Цанка Чорако. И пуно други, да. На некој дочек на нову годину ли е тој njena стара слика тој? Се сакам Зоране те прашам, твој татко кажа дека бие позната личност у Куманово, меѓутоа он бие и активен учесник у други светски рат. Веројатно он ти раскажувае како е бија рат, што е било, а ти ќе ни пренесеш што ти он кажувае татко ти за време на рат. Како е било уствари за време на рат? Гледај, татко ми е 27 годиште роден. Значи он 41 има 14 години. Бие, али веќе 43 годину бидно е скоевац и активно учествува у тие некои Дешавање. акcije, Да. пароле, пишувања и што ја знам. И веќе он е 44-то искочие у партизани у пролет. Тако да, Што ти кажувае за рат? Како е било у рат, татко ти? гледа, он е 27 годину. 44 годину, колку години има? 17 години. Он е бија релативно млад, да кажу, средњошколац, али бие скоевац, активно учествуваа. Имало ли е тешки моменти, што ти кажувае он за рат? Па имало е тешки моменти, со тој што, гледај, они су биле толку задоени с идеи, с За идеали, за слободу на народ. Така да, тој за нима све е било, сваки ден е биднувало нешто, да кажу, позитивно, добро и А он Не имае ли он лоши искуства у рат, татко ти? и што е Имае ли е лоши искуства у рат? Па не имаја лошо искуство, гледај, пази, он е 27 годиште.
Он 43-то, 44-то, колку има? 16-17 17 години, он скоевац. И тоа е се било на некој начин нешто добро, нешто позитивно, нешто они не су осеќале ништо тешко и нешто. А се да ни кажеш неколку збори за твое детство, кад си раснае како дете, у малу како е било, с кого си се највише играе? Гледа, јас сам раснае туја Чоробенској ќош. Да. Тој со наши куќе. Имале смо голем двор и све се тој завршувало унутар двор. Игре с другари, с цело друштво мое, туј смо се собирале. С кого си се највише играе како дете? Па јас сам имаја малско друштво туја, али многу смо јако езгро формирале после прво деление и до ден денеска смо тие некои другари што останамо, Што сте неразделни? некои су починати, али тие што останамо, тоа е значи негде од 57 годину до денеска. Така да не С кого си се највише играе како дете? Кои се ти биле ударни другари како деца? па од малу тој сам и овие Бабановски су биле. Траша Бабан, например, е бија туја. И од неговото фамилију Бабанци, пошто сме биле први комшија туја. Така е. А после забавиште и прво деление, формирале сме едно многу добро друштво кое и ден денеска тие што останамо имамо контакти. И тако ни е прошло тој дел од детство. Туја каде мене у куќу, голем двор, Чоробенској ќоше, Туј сте играле и топку, веројатно све. и топка, и джилик, и лопови, и жендари, и све тоа. Еве се ќе покажемо слику кад си бие ти у основну школу. Ако знаеш да кажеш некои школски другари од основна школа, било би убаво. Еве, може да си ги ставиш наочаре, стави ги наочаре слободно, да видиш по... Чекај само... Гледај, овој не сам ја туја. Туј е татко ми. А татко ти, Тој е добро. на татка ми школска, с учитела. Да. Тој е татко ми тоја. А овој учител кој е, знаеш ли ти? Татко ми е го овдека, овој е татко ми тоја. А овој некој, не ги знам, тој е Да, тој е 30 многу година, одамна. тој е стара слика. Се кажи ми ти, куде си учи основна школа? Крстим Сирков. Која ти е била учителка? Учителка, прва учителка ни беше Горица Калешевска. Он отиде у Скопје, одсели се, можеби беше војно лице. И после ми беше четврто деление Пандора. Пандора, да. Чувена учителка Пандора. Да. Што може да ни кажеш за твои учителки, какви су биле у тоа време, еве? Учителки си беа, да кажу, како родители. Да. Спремни, топли, с топла реч, с разбирање, с мајчинство. Што су ве највише училе у школу? А ова е, јас сам 50 годиште, значи 57 годиште, бија сум прво деление. Тоа е било и оште учење од буквар, од партизанство, од... Тако да, Убаво време било, да. да, друго време на идеали, на А куде запишуваш средни школу? гимназија. Добро, гимназија тој време е била бренд у школство. Гимназија била елитна школа тој време. Да. Кој ти бија класен у гимназија? Славе Антевски, глава. Он е иначе генерација на татка ми, заедно се училе они школу. Ајде да спомнеме некои луѓе кои су биле с тебе у гимназија и школа, с кого се учија. Кои се ти биле? Келешов да не е бија с тебе у гимназија? Келеше бие со мене генерација, само он бија јајчен смер, јас не бија математички смер. Добро. Ристо. Виде бија зуб, Добро. тренер. Столе Шодер со мене од прво деление. Келеше бија генерација Ристо. Едно чудо ги има тоја. Какви су биле професори у гимназија тој време?
А професори се биле шампиони. Еве да испоменемо некои професори по физику, по македонски, Еве по физичко. по физику Штерчо, например. Да. Авторитет Ѓорги Насковски. Неверојатен и педагог и Кој ти предаваја македонски? македонски Игнат, Благо Игнат. Игнатовски, Жавац. Математику? Математику ми ја предаваја Чевла. Чево и физику. Физику Штерчо, Ѓорги Тоа да Насковски. кажа Терчо. Историја и географија. Па историја и географија ми у гимназија прво ми беше Побров, Благоје Побров, а после географија нешто и Доцка ни предава, па Даштевски ни нешто предава. Изменјава ја математичко насоку, така да Добро. А физичко образование? физичко тој време Аврамовски ми е бија Свето Аврам. света. И У гимназија. И Свето Аврам е бија интересантен човек многу. Барем според кажување Па на после со Зборчето сме биле колеги у дистрибуција и ден денеска имамо убави. не, збору за Свето Аврама. Татко му Татко му, Борче. Борче, да. значи на Свету син Борче, После ти запишуваш факултет да, на електрофакултет. и го завршуваш. Па гледај, измеша се малце работа, ја абсолвира, па се нешто испоболе у војско, па еден период дугачак, неколку години има проблеми со здравје. Со уши, со зуење, со длага и широка. Еве кад си бил во војско, каде си Да, служија? тој е Урајлоvac, У Реловаc. ШРО, ВТВА. Тоа е 78 година. Тој ти се и десило у војско се слуши, така ли? од Тангину упала и отидеа ми уши. А има тежок пеницилински шок. И од тој пеницилински шок оштети ми се слух на две уши. Така да Да, за жал пеницилин е многу лош и непредвидлив. сакало да биде. Да. Не е да кажеш. Али и покрај тој ти си корачаја у живот, ише си напред, не си се предаваја, после стекнаја фамилију, угледна фамилија, почитувана у град Куманово и работиш радан век у светлину. Па едно 5 години прво работа у техничка школа, па после беше професор по електропредмети тамо, па после у Ај кажи му техничку школу, кој година си приме? 79 ли? техничка школа. Ја кад се врати од војско, па тој негде 80 година. Така бија у техничко Микиче бија Да, и други професори, Марга по немачки, Марга, да. Стојан по историја, Микиќ беше македонски, А кој бија так директор на школу? Диме, Диме. Диме физика, бре. Овој предаваше, колку што се јас сеќам, не колку што се ми кажувале на мене физичко, Ангел Димовски. Тако ли? Он е пред мене. А он е пред тебе, добро. Еве овој прилику, мора да покажеме слику дека ти со твои другари си бија неразделен и дека си бија многу близак и ден денеска и од тој време, еве го оваа фотографија, твое друштво. А па тој е на мој свадба. Да. Кажи кои се вдека на слику? Моја супруга те го тој, видиш го. И овие други кои се? Па добро, сек ја не знам колку... Тој е Шодер, Шодер, баш го и овдека нема на овој слику. мислам дека Па, горе негде. гледа, овој е, значи, мои школски другари што се биле, од Добро. гимназија, па баш ка имам слику с другари од детство, од основна школа. Значи, овој сме биле школски другари од гимназија. Добро. Еве ми ќе покажеме сега други слики овој прилику. Еве, ту е Шодер веројатно. И Да, овие па еве други га горе, другари, нели и го тие видиш, други другари. еве га Да. горе тоа. Еве га виде зуб. Добро. Ово е
Пеце покојан, еве га Орашче, Дуле Орашче. да. Еве га Љуше, овамо, еве га Шодер. Па, Столе да, Шодер. Кире Шворц и он треба да е. Кисе Шворц ту е. Да, Така да, тоа се од мој свадба. Кице Шворц е бие добар коментар. Побратници смо со Кисе Шворц. Еве исто ова е убава слика. Да, тој на Лиле брат и сестра. Заврти се да ги видиш. Да, камера да ги... Брат и сестра. И сестрична на Лиле. Да кажемо на твој супругу Лилета, сестра роđена е била изварена кошаркарка на Куманово. Да. Она живи сега у Јагодину, Нона Дакиć, тако го викав. Да, благородна Нона Дакиć. Да. И она како е сега, не... Нона како е? Па, како да ти кажи? Со здравје како е она? Па не е баш најсјајно. Добро. Еве друга слика. Ово е тетка ми и сестра ми, ја и супругот мој свадба. Тоа е с мој тетко на мајко ми и сестра. Куде сте правили свадбу? Кристал. Кристал, да. Сега, сакам Зорана те прашам, како млад човек ти си бија активан у чаршију, искачаја си, Кумановско корзо е било препознатливо, али си веројатно иште и на игранке. Да. Куде су биле најубави игранки кога сте ишле? Па гледај, јас сум 500 годиште роден, значи зборимо негде за 70 години, кога си имаја 20 година, тоа е било гимназија и Соколана. У гимназија у Салото и у Соколана. Да, таму се ишло највише. Таму се највише ишло. Ево овој прилику, сакам и друго да те прашам за Радан век у Светлину. Ти си поголем дел од живот провеа тамо и твои утисци какво се од Светлину, затоа што тамо си ти отиши у пензију. Гледај, Светлина е била интересантна фирма, многу е била кадровски јака, со инженери, Така да, еден период кој што многу се работеше на инвестиција на изградба на трафостаница, па после електрификација на села. 30 села бева неелектрифицирани и си се електрифицирава. Овие, поготово према Козјак, струја не е имало. Тоа се све горе на Арбанашко, Длабочица, Деловце, Било ти одговорна работа, да? Дренак, све тој пошло преко нас. Сакам и вода да те прашам, кој годину си останаја у пензију? Не може да ми текне тачно се која година тоа било. Отприлике, значи ја... Добро, не е важно. Кажи ми, работаја со Светлину с пуно директори. Па Кои се гледај, ти биле? за мој век, Благој Стојковски е бие директор. Цело време? Цело време. Добро. Сега да ми примаме обед пред емисију за твојега татка, па да кажемо дека они бија председник на собрание на Куманово 85 до 88 годину и е бија многу активен у фудбалски клуб Куманово. Он е бие залюбеник у фудбал, пошто тој како млад играе многу фудбал, сакае фудбал и после у стари години бидна е председник на фудбалски клуб Куманово. Куманово, да. Он е успеси околу другу лигу и што ја знам. Да, така кад беше Петакович кај долинаво. Да. Тоа време. Да. Еве га твој татко, драги дедо, И мајка ми. и ваша мајка. Твој татко бие многу интересантен лик, што се вика до задњи ден, многу работи е памтија и е кажуваја на луѓе и се кој евидентираја тие подаци, тоа е. Бие изузетен човек у свак поглед. Например, он после рад, поради работа и активности на изградњу на држава, запоставија студија. Па по стари години завршија правен факултет.
и не е застанаја у тој негово образование и учење. Така да стварно е бија изузетно интересантан и чесен човек, нешто. И како што кажа, фудбал ја многу сакае. Па он играе фудбал јоште како средњошколац, да кажу. Он играе се шутета, балета, веројатно, така ли? Они су постари од njega, али таа генерација, так су играле. И после кога доше у ситуацију да како руководител, општински директор и председник на општина бија. И е многу улагаја на фудбал е полагаја. Така да негде тие негови години, како ќе дојде тој негде 50 години, да. 50 години, па 60 години, 70 години. Да, после како член на управу, да. Да. Председник на фудбалски клуб. На ФК Куманово, да. Еве убава слика. Сега полак идемо некојде. Да. Ovo je svadba. Пишуе Иван. Татко, мајка ми, ја и сестра ми. Да, пишуе свадба Иван. Да, на сина ми. Али еве мора да покажеме овој слику Зоране. Фамилија е најголемо богатство на свакога човека и овој прилику ми ќе го покажеме фотографiju твои синови, твоја супруга и сви унуци, а ти ќе ни ги кажеш по име свите кои се вдека на слику. Еве, одека доле седи постар син Покажи Драган. прс. Драган, тој ми е снашка. Овој су ми унуци Коста, Јован, Бојан, Бисера, моја супруга, ја, Иван и друга снашка Елена. Ова е неверојатна слика. Фотографија На една од најдраги твои. да, на четири унука, ја и супруга и два сина и две снашки. Али ти си увеја едно правило у твоју куќу, кад ќе ти доаѓа унуци на гости, ти имаш некоја посебно чупче, телефони се остављав таму и нема допишување, нема зборење. Не. Мора да се видимо на стал, да разговараме. Да се прави, да се разговара, да се... Ти си против телефони, тој праќање поруке. Зашто су тој куде мене? Нема телефони. Разговор. Да се види. Да се видите за убави работи да разговарате. Еве оваа убава фотографија. Ноември 2023 година. Ово е, пардон. Ово е моје друштво. Не, 2022, пардон. Ово е куде мене на куќа. Еве га шодер с наочера, орашче до njega, ода од Сикира разбаже со супруге туја, кума моја, сваќа моја, кумашинка, куде мене у куќа. Еве да кажеме дека ти денеска си активен, искачаш у чаршију и тие другари с кои се ведуеш шодер, орашче, идете си на кафе и си правите муабет. Обично на кои места идете и се дружите? Па глеј, седнуемо овамо по овие кафиќите. Сега тој бидна. Така да порано смо седнувале поише у кафано. Ама се кафане беше биднава излитени за нас. Да. Не сме ми више у ситуација. Така да кафе, муабет, повише по кафиќи. А и собирамо се по дома. Да, по овие слики се гледа дека се дружите еден денеска. Да. Зоране, Ово е куде мене слика дома. Да. При крај на овој наш разговор, една твоја порука за млади генерации. Што ви ги препоручија на млади луѓе? На млади луѓе да се друживи, да бидеви искрени. Барем другари меѓу себе. Нема ништо боле од искреност. Али тој другарство, вика сте биле, па и ми и сега нема. Па нема га, ама зашто ga нема? Измеша се однос у васпитање. У односи на родители, на дедо и бабе, с унуци, на родители с синови и ќерка и се тоа отиде. Ево, ово е овдека куде мене овој куќа. Да.
Сега при крај на разговор, кога би се каја прилику да поздравиш? Па да поздраво вие моите што се останале другари. Другари, фамилију. Фамилија, нормално. Фала ти што беше гост во емисију и да се видиме друго прилику па да разговарамо за едно од најстари фамилии у Куманово, Чоробенски. Толку за денеска, поздрав од ресторан Куманово СПА, овој беше 161 емисија и се најбоље.